Мишелко Сто вели дека има многу да се открива во светските океани. Користејќи нова технологија која му овозможила да сними микроскопски подводни суштества во бавно движење во 3D, успел да сними 30 нови видови, од кои многу не можеле да се видат со голо око. Кога ќе го донесевме снименото на бродот и со очила ќе видиме што сме снимиле. До тогаш невидено, понекогаш знаевме дека мора да се вратиме да направиме уште снимки. Резултатите се спектакуларни. Неговиот документарец «Тајниот океан» во 3D представува прекрасен, но често и смртоносен свет, каде и најмалите суштества се дел од синџирот на исхрана, кој сите не одржува. Таму, природните ресурси никогаш не се изгубени. Но Кусто предупредува дека човечката активност, како и сфрлање хемикалии, тешки метали и пластика, се закануваат да го уништат овој живот. Кусто е силен поддржувач на процесот на одсолување за да се создаде чиста вода за пиење и наводнување. Денес меѓу 4 и 5 илјади деца под 5 годишна возраст секој ден умираат затоа што немаат пристап до чиста вода или доволно вода. Тоа може да се промени. Ние можеме да го направиме тоа. Жан-Мишел Кусто вели дека голем дел од океаните е неистражен и многу е загрижен за загадувањето. Татко ми велеше, луѓето го штитат тоа што го сакаат. Јас би додал, ако не разбираш, како ќе го заштитиш? Тој ја формирал невладината организација Иднината на океанските општества, непрофитна организација чија цел е да ги информира луѓето за значењето, но и за кривкоста на океанскиот свет. Кусто вели дека филмовите како Тајниот океан во 3D помага во тој правец. Сакаме да биде интересен и убав филм. Мисијата ни беше да го покажеме подводниот систем на планетата и дека секое растение е животно. Па и човекот зависи од квалитетот на водата, а тоа е неминовно поврзано со квалитетот на нашиот живот.